Dobro večer, moja strumica! Dobro večer, predsedatelj Ivanov, dobro večer, premijere Grujevski, dobro večer za najgolemata politička сила во Република Македонија, ВМРО, ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија. Председателе, да бидам искрен, кога идев навака во колата, се загрижив дали ќе има доволно народ, пошто мислев заев да не, пошто вети три зони, 30 фабрики и 3000 вработувања, па реков да не се луѓето таму на работа втора смена. Ама има народ, председателе, има народ за ВМРО да помане. Но да го оставиме заев, ке имаме доволно време за него. Почитувани струмичани, чест ми е што сум денеска тука, чест ми е секогаш кога сум во Струмица, меѓу вас. Има многу вредни луѓе овде, многу скромни луѓе, многу работливи луѓе. Луѓе со кои што делиме исти вредности. И затоа ми е посебно задоволство кога доаѓам во овој град, каде што сонцето малку посилно пече и работата е малку потешка. Ама вие знаете, секогаш Струмица и сите земјоделци ја имаат поддршката од ВМРО-ДПМН. Но денеска ми е посебно чест и тоа што овде сме собрани да му дадеме поддршка на председателот Ѓорги Иванов за уште еден мандат да биде председател на Република Македонија. А да се биде председател на државата е навистина голема чест и гордост за секој. И кога се одлучува секој од нас да гласа за личност за председател, треба да имаме две работи на ум. Првата е човекот, личноста, карактерот на оној за кој што гласаме. И втората се делата, она што тој го направил во животот и што стои зад него. И тука можам да кажам дека изборот е лесен и јасен. Го познавам Ѓорги долго време и како човек, и како председател. И можам да ви кажам, почитувани струмичани, дека ако за некого важи максимата дека е човек од народот, нашиот председател Ѓорги Иванов е токму таков, човек од народот. И тој го започнал животот овде во јужниот дел на Македонија, работејќи вредно како и вие, пробивајќи се низ животот со многу труд, пот, со собствената глава и со собствениот труд. Станал професор на Универзитетот во Скопје и како и многу други се борел низ животот да постигне повеќе. Во последните 5 години е председател на државата, председател на Република Македонија. Но во сиот тој свој живот, Ѓорги Иванов остана еден и ист. Скромен човек, чесен човек, работлив човек. Човек кој што сака на сите да им помогне. Човек кој никому не одмага. Ако не може нешто да ви помогне, ќе ви каже човечки, ова не е до мене, не можам да го направам. Но никогаш нема да ви излаже. Човек кој што има и домашно воспитание, и навики, и карактер, што ние во ВМРО посебно ги вреднуваме. Честност, вредност, работливост, искреност. Тоа се моралните принципи зад кои што стоиме ние од ВМРО-ДПМН и што ги поседува Ѓорги Иванов. Граѓаните денеска знаат да оценат кој има зад себе дела, кој има проекти, кој работи за интересот на Македонија. Тоа е председателот Иванов и сигурно ќе ја добие повторно довербата. Затоа, почитувани струмичани, не слушајте многу, пошто и други ќе дојдат тука и обично на зборови се добри, ама на работа не се. Верувајте му на оној што работел досега и што го сработил за вас, она што го сработил, а тоа е ВМРО-ДПМН. ВМРО-ДПМН е она што го ветува и го исполнува. Тоа е нашата вредност. По тоа сме различни од СДСМ. И по тоа председателот Иванов е различен од било кој друг против кандидат. Затоа Струмица, сложно и обединето, Коалицијата за подобра Македонија на 13 април и на 27 април масовно да излезе и да ја даде поддршката
за нашиот сегашен и иден председател, господинот Ѓорѓе Иванов. Да сте здрави и живи, да има напредок во семејствата, да оди напред Струмица и Република Македонија. Благодарам.